едно од најдобрите пренкови што јас ги имам чуено во историја, сега ќе го замолам Миги да ви ја каже, е поврзано со Сида и еден твој многу добар пријател Бранко Ѓорчев. Да, тоа е една од најубавите приказки веројатно во книгата за мојот колега Бранко Ѓорчев. Ние учевме академија заедно за глума 4 години и стварно станавме као браќа бевме. После работевме уште 5-6 заедно во драмскиот театар. Ама он беше медиум, он беше онака кога ќе го видиш, добиваше желба да му направиш пренк. Ама, знаеш како. Во нашето бифе во драмски театар имавме еден газда, Крап, Да. Владимир Крапчев, легенда, кој го држеше бифето и кој ги менуваше конобарките во зависност од тоа колку бргу му даваат. Значи, ако некој ја издржи 3 дена на работа, Добро. значи свршила работа со Крап, а ако не ја издржи, одма си оди за 24 сата. И дојде една вечер, Крап донесе една со псевдоним Жаки е во книгата. Жаки, имаше газови брат, како што би посакала секоја старлета денеска со пластика да направи, она ги имаше оригинал, онака ќе излезат од фармерки. И Бране прв пат која виде вика, леле брат, не знаеш како се палам на овакви, ња. И истата вечер ја собра. Опа. Јас го однесов Крап дома, пошто беше ранет во лево крило, а он ја однесе неа, Така. во пегличката. Со пегличка. Да. Сабајлето не ми пријави ништо, како Добро. поминал, шо поминал, ама од неа дознав дека уште неколку пати се имаат видено Така. и дека провеле ноки заедно. И еден ден досадно пред проба, влегувам јас во театарот, во бифето, го наоѓам Дими Илиев глумецот си го повторува Така, текстот, така. нема никој во бифето пред проба. И гледам дека зад чанкот има нова женска, викам Жаки, значи не издржала, паднала на притисокот на Крап и во тој момент влегува Бране. Седнува, пиеме кафе и ја гледа ова за чанкот и вика, кај Жаки бе, втора смена? И ја и ти ме го гледаме и пранкот проработува без да се договараме. Тука ти текнува на лице На место. лице место, брат. Слушајте се. И ние му викаме, што бе Бране, не знаеш? Што вика Бране? Па Жаки не е тука. Кај е? Па у Љубљана, у болница. Што е бе? Па Сида има, брат. И Бране само не погледа на нас двајца и само вака направи. Мајко моја. Сида ли е, викам, што ли е, каја закачила. Важно не е добро, ично е добро. Мајко мила, стана од чанкот, почна да се удира, а Диме му вика, деве, Бране, па ти што се нервираш толку, божем си ја д***ел. Браво. А Бране му вика, па ја д***ел. И кидна. Дечки, 2 недели го баравме за да му кажеме дека нема Сида. Морав да му ја донесам Жаки да му И не го прави Да, тоа дома со покажам. другарите. дека не е у Љубљана, дека е жива и здрава. А не, се така ми изборите за да ме утешите, готов сум јас. Да. Не ни верува после. Браво. Ја подобре пренкот кога дипломиравме, секам 15 јануари, последниот испит го полагаме, дента не примаат собране во драмски театар. Правиме журка, преспиваме кај него и јас сабајлето си избирам партарите, учевме кај него последните месец дена, требаше положиме неколку испити. Бевме многу блиски, стварно. И он веќе беше изморен од тие глупости што му ги правев. Ја му викам сега за опрашта и дуго сеќање, едно за final cut еден да направиме. И јас се пакувам, он беше мамурен многу, му направив кафе. Викам ајде да ме носиш дома. И сега се испраќаме у неговото станче студентско, онака. Дипломиравме, нема веќе учење, нема веќе одење на академија. Одиме ми вика. И јас во тој момент, брат, да стаја раката тука. Ја му викам, само ти кажам нешто. И он кажи, поле. Малце ми е незгодно, му вика. Кажи бе брат, кажи браќа сме да му се не види шо и да е. Не, му викам добро, ај друг пат, ќе ти кажам лошо, ќе ме разбереш. Не бе, кажи бе брат, бе, те молам кажи. Бране, 4 години сме заедно. Не, подобро не ти кажам. Бе, кажи бе, вика, кажи сега, не завркавај, кажи. Нон-стоп мислам на тебе, те сонувам. Сакам да водиме љубов. И Бране со тие неговите околкорени очи и само почна да вика не! Па ја запука. Беше на 4-ти спрат станот, излезе, ја излегов на терасата, имаше една тераса, онака редна тераси, и го гледам доле 14 цигари пуши пред колата. Да, а у тој момент се појавува комшивката од другиот влез и као здраво комшики. Врати се, Злато, врати се! Аве!
Игоре, бе, човек, другар да не ти видите А? тебе. Не, ама он, знаеш како, јутината му траеше 15-20 минути. Па добро, И тоа, така. па тоа се веројатно работите што останува. Тебе гледаш колку време поминало, уште се свежи и добри за фрканци.